Одсекот за управни работи при Секторот за внатрешни работи во Струмица дневно се примаат од 120 до 150 барања за биометриски лични карти. Барањата за лични карти за прв пат се примаат веднаш, без закажување на термини, додека во сите останати случаеви за замена на лична карта по разни основи, дали ќе биде по основ на помината важност на личната карта, по основ на оштетеност на личната карта, основ на промена на личните податоци, лично име, адреса на граѓанинот и останато, се закажуваат термини. Согласно евиденциите на подрачјето на Секторот за внатрешни работи во Струмица, околу 20.000 граѓани сѐ уште не поднеле барање за замена на старите лични карти со нови биометриски лични карти. Врз основа на евиденциите со кои што располага Секторот за внатрешни работи, сметано од октомври 2007 година, откога Министерството за внатрешни работи генерално отпочна со замена на старите лични карти со нови биометриски лични карти, поднесени се околу 50.000 барања за замена на старите лични карти со нови лични карти биометриски. Истовремено ја користиме можноста да ги потсетиме граѓаните кои не извршиле замена на старите лични карти со нови биометриски лични карти, дека се должни тоа да го направат најдоцна до 27 февруари 2012 година.